Добро вечер и благослов Божи до сите слушатели кои што ова вечер се разбира ќе не слушаат. Јас сакам навистина да ги поздравам и да им посакам благослов Божи на сите. А исто така сакам да ги поздравам сите оние кои што во текот на ова седмица која е пред нас ќе слушаат емисијата насловена како Глас на вистината. Почитувани, нека Господ навистина и ова вечер биде наклонет кон нас преку Духот Свети, затоа што зборуваме, се разбира, за третата личност од Божјото свето тројство, Духот Свети. Но исто така зборуваме дека ова емисија е емисија со цел која сака да ни ја пренесе Божјата порака. Навистина, многу важно е да слушаме емисијата Гласот на вистината, затоа што ова емисија е посветена на живиот Бог. И ние ви го пренесуваме, се разбира, Словото на нашиот Господ и Спасител. Многу често пати кажувам дека е многу важно и битно дека ја слушате емисијата, да ја слушате внимателно и пред вас да ги земите, се разбира, вашите Библи, Светото Писмо, за да можете да следите и да видите од каде ние, се разбира, зборуваме. Затоа што, почитувани, денеска многу лажни учења се движаат. Затоа е многу важно да не следите и да видите од каде ние зборуваме. Библијата е таа која што исто така не предупредува дека сето тоа треба да го правиме, се разбира, за наша полза и за наш корис. Апостолот Јован Богослов во своите писма напишал: испитувајте ги духовите, затоа што не секој дух е од Бога. Затоа е многу важно на се да не кажуваме амин, туку да ги испитаме нештата, а потоа тоа да го земиме како здраво за готово и да го внесеме во нашиот живот и потоа тоа да се рефлектира, се разбира, преку нашиот живот. Зборуваме за едно, се разбира, едно суштество кој што е вечно суштество, кој е надвор од времето и просторот. Зборуваме за Бог, дека се уште вратата на милоста е отворена и дека Бог не кани. И ние кажавме неколку библиски принципи, зборувавме за неколку библиски чекори, како можеме да дојдеме поблизу до Бога. Кои се механизмите кои што Светото Писмо ни ги нуди? Ние наведовме неколку клучни и важни механизми. Оно што е запишено во посланието, во дела на апостолите, дека без вера не е возможно да му се угоди на Бога. И тој ги љуби, тој ги сака сите оние кои што му се приближуваат на Бог со вера. Кога ние ќе му се приближиме на Бога со вера, со вистинска вера, тогаш и Бог ќе ни се приближи нас. Новиот завет е полн со такви изморенни настани. Само еден настан сакам да избавам кој што е многу клучен и многу важен, запишен во сите скоро евангелија, особено во овие три синоптични евангелија во Матеј, Марко и Лука. Каде што една жена која страдала 12 години од крвоток, додека Исус минал низ една улица, голема толпа на народ се движела заедно со Господ Исус Христос и заедно исто така биле присутни апостолите. Оваа жена која страдала 12 години рекла: ако само се допрам до неговите алишта, јас ќе бидам ицелена. Тука во овој случај верата играла многу клучна работа. И текстот понатаму ни вели кога оваа жена се допрела до самиот Господ Исус Христос, од него произлегла сила и во истиот момент жената била ицелена. И Исус ги прашува своите ученици кој е тој кој што го допра Исус. Затоа што од него излезе сила. Затоа што некој го допра со вистинска вера. Така да, и ова вечер зборуваме дека верата е клучен чекор како можеме да се приближиме до Бог, но и Бог се разбира нам да ни се приближи. Волјата Божја е Бог да ни се приближи нам
се разбира, но дали ние сакаме да му се приближиме на Бога. Читете го Светото Писмо и ќе ги видите сите овие изнудени механизми кои што ги зборуваме преку Писмото, дека само така можеме да дојдеме при самиот Господ Бог. Потоа, зборуваме дека Светиот Дух е тој истиот кој што не застапува и се занимаваме неколку емисии со Светиот Дух, затоа што Светиот Дух е третата личност од Божјото свето тројство. Одиме понатамо. Божјото Слово не учи дека Духот има лични карактеристики. Затоа реков дека Светиот Дух е личност и е третата личност од Божјото свето тројство. Еве ќе отвориме во посланието до римјаните, кој што го пишува апостолот Петар, поточно се извинувам Павле, го цитира, а го заведува, се разбира, неговиот ученик Терција. Тоа ни е запишано во последната глава од ова послание, посланието на римјаните. Но ние ќе отвориме Библијата и ќе отвориме во посланието на римјаните, 15 глава, 13 стих. И еве таму што ни е запишано. А Бог на надежта нека ве исполни со сета радост и мир во верата, да преку силата на Духот Свети, вашата надеж да се преумножи. Гледате, повторно апостолот Павле зборува за силата на Духот Свети. Дека тој има сила. Ако читаме во Генезата, ако читаме во книгата Берешит, кој во превод значи во почетокот, ќе видиме уште во првата глава како таму се разбира ни е запишено. Значи, прва книга на Мојсей или Создавање, првиот стих, првата глава и првиот стих се разбира. И еве што е таму ни е запишено. Во почетокот Бог ги создаде небото и земјата. И вториот стих вели, земјата беше неформална и пуста и имаше темнина над бездната и Божјиот дух лебдееше над водата. Се разбира, зборуваме за Божјиот дух, зборуваме за Бог. Кога зборуваме за Божјиот дух, Библијата зборува дека тој е истиот дух. Па дури во Новиот Завет, поточно во книгата Откровение, па и во книгата на пророкот Исаија е напишен како седмократен дух. Но тој е истиот Дух Свети од кого произлегуваат даровите, службите и така натаму. Но тој е живиот Бог. Малку подоцна ќе се позанимаваме и со оваа прашање. Во некоја блиска иднина, можеби ќе се позанимаваме повеќе за Божјото свето тројство. Иако е голема мистика, голема тајна, не во целост откриена. Не во целост е откриено Божјото свето тројство, но сепак имаме одредени информации кои сметам и верувам дека се доволни за да можеме да го разбереме Божјото свето тројство. Видовме дека Светиот Дух има сила. Светиот Дух има сила да го исто така човекот обнови, да го обнови неговиот живот, да го обнови неговиот карактер. Затоа ни е запишено исто така во Евангелието на Јован, па и на многу други места, каде што дури апостолите зборуваат како може да дојде обновата во една личност. Обновата доаѓа преку Словото Божјо и преку инспирација, се разбира, на Духот Свети. Потоа, тој е третиран како личност. Тој исто така можеме ние да го ожалостиме или Библијата вели дека ние можеме да го разочараме. Еве ќе отвориме во Ефесијаните 4 глава и ќе го прочитаме 30 стих. И еве што таму ни е запишано. Не ожалостајте го Светиот Дух,
Значи, немој да го разочарувате Духот Свети со своите животни постапки. Тој е вашиот гарант дека сте спасени и ве чува за денот на откупувањето. Кој е нашиот гарантер за нашето спасение? Светиот Дух, кој има сила, има моќ да го создаде целиот свет, па дури да го трансформира животот, се разбира, наш. Духот Свети има живот. Тоа ни е запишено, се разбира, во посланието на Римјаните. Ќе го читаме вториот стих, 8 глава од Римјаните, ќе го прочитаме вториот стих. И еве што таму ни е запишено. Зошто законот на Духот кој дава живот во Исуса Христа ме ослободи од законот на гревот и на смртта. Значи, гледайте, Духот Свети кој дава живот не ослободува, ни дава смисла на животот. И не само што не поучува, утешува, оспособува и води, како што веќе видовме, туку тој исто така се застапува за сите нас. Повторно ќе отвориме во Римјаните 8 глава, ќе го прочитаме 26 и 27 стих. Еве што таму ни е запишено. Исто така и Духот не подкрепува во нашите немојки, бидејќи ние не знаеме како треба да се молиме. Па сепак Духот сам посредува за нас со неискажлива и воздржаност. Оне кој ги истражува срцата, знае каква е мислата на Духот, бидејќи тој по волјата на Бога посредува за сите свети. Еве, сепак Библијата многу јасно и гласно зборува, особено 26 стих, како го видиме дека сепак Духот Свети сам, од никој друг, туку сам своеволно посредува за нас. Тој не застапува, се разбира, пред Бог Таткото. Денеска црквата е градена, благословена, утешена, наградувана, водена од Духот Свети. И многу е важно да знаеме дека Духот Свети е тој кој се застапува, се разбира, за нас заедно со Божиот Син Исус Христос. Потоа, можеме да видиме исто така дека Духот Свети им заповеда на Божите деца. Значи, тој има право да нас ни заповеда. Еве ќе отвориме во Дела апостоли, значи ќе отвориме во Дела апостоли, 8 глава, и ќе го прочитаме 29 стих. Духот пак им рече на Филип: приближи се и застани до колата. Потоа ќе отвориме во истата таа книга, тоа е всушност Делата на апостолите, кој во оригиналниот текст е Дела апостоли, ќе читаме 13 глава, вториот стих. И еве што вели таму. Еднаш кога му служеа на Господа и постеа, Духот Свети им рече: одводеј ми ги Варнава и Сила за делото за кој ги повикав. Гледате, Духот Свети вика за кој јас ги повикав. Потоа ќе видиме уште една многу важна работа која ни е запишена, се разбира, во Библијата, во зборот Божи, се разбира. Не само што Светиот Дух е личност, туку тој исто така е и божествен. Тој е божествена личност, достојна за наше обожавање, на нашата вера и љубов. Тој во ниедна смисла не го представува зборот влијание, туку е личност, битие, безграничено, мудро, семојно, свет и секогаш присутен за нановородениот човек, како и драгиот пријател и помошник. Потоа Библијата зборува дека тој исто така е наречен Бог. Третата личност на Божиото свето тројство е наречен Бог. Затоа Божиото тројство, Библијата зборува дека Таткото е Бог, Синот е Бог, но и
Светиот Дух е Бог. Сигурно, оние кои што го читаат писмото ќе се сетат на еден настан кој што ни е запишан во Дела апостоли, 5 глава, каде што еден брачен пар, кои се викале Ананија и Сапфира. И кога ќе го читаме текстот, ќе видиме дека Ананија и Сапфира имале нива, ја продале нивата, а потоа се договориле еден дел да им дадат пари на апостолите, а другиот дел да го земаат за нив. И потоа кога ќе видите Петар како јасно и гласно му зборува, дека вие луѓе не излажавте, туку вие го излажавте Бога. Гледаме во тој текст кој ни е запишан во Дела апостоли 5 глава од 1 до 4 дека Петар зборува дека Духот Свети е Бог. И затоа велам, не само што е тој Дух Свети, туку тој е и Бог, кој се застапува, се разбира, пред Бог, Таткото, за нас. Така да, имајте на убава благословена вечер и се разбира и се надевам дека уште една емисија ќе имаме по прашање на Духот Свети кој се застапува за нас. Зошто толку многу зборуваме за Духот Свети? Затоа што верувам дека е толку многу битно и многу важно за сите нас. Господ со вас нека биде, имајте убава и благословена вечер и се слушаме до наредната емисија, емисијата Гласот на вистината. Пријатно!